почитувани медиуми, почитувани граѓани, денес на депонијата Дрисла ќе бидат уништени скоро 4,5 тона, односно поточно 4325 килограми небезбеден путер со изминат рок, кој го увезла млекарницата Евромлекара до Елскопје. Станува збор за количина која во рамките на двонеделната инспекцијска контрола беше запленета од страна на официјален инспектор на АХВА, како дел од 20 тонски увоз на путер од страна на компанијата, за која со контролите утврдено дека манипулирала со документацијата за увоз и за складирање на производот со рокот на употреба, која путерот го чувала во неодобрени објекти, ладилници за складирање на храна од животинско потекло. Во приложената документација со двонеделните контроли утврдено е дека манипулацијата се правела и со потеклото на овој производ и со излезните фактури, каде се наведувало дека производот е дистрибуиран кај добавувач во Струга, иако всушност наведените количини подосна од раководните лица од млекарницата било потврдено дека не се дистрибуирани, туку се складирани во магазинот на млекарницата. Исто така, операторот Евромлекара Доел Скопје не е одобрен за солење на путер, а реализираниот увоз се однесува на несолен путер. Увезениот свеж путер мора да се продава како свеж и не смее да се замрзнува по складови и ладилници на минус 18 степени Целзиусови. Контролите во комората за готов производ на млекарницата започнале на почетокот на месецов, откако предходно била вратена од промет една канта солен путер без декларација од 5 килограми. Со контрола пронајдени се вкупно 17 канти од по 5 килограми солен путер, сите без декларација. Донесено е решение со кое путерот е прогласен за небезбедна храна и на операторот му е наложено истите да ја уништи на јавна депонија, што е направено од нивна страна веднаш. Од спроведената контрола на следливост на путерот, првично е утврдено дека станува збор за увоз од Република Германија, но од декларациите констатирано е дека има различни датуми на производство и различни датуми на рок на трајање на истиот производ од истиот лот. Со дополнителна контрола утврдена е манипулација со излезните фактури, во кои било наведено дека се дистрибуираат канти со путер од 25, а не од 5 килограми. Поради ова, од страна на официјален ветеринар, издадено е решение за итно отповикување и повлекување на блоковите путер и наредено е веднаш да се стопира продажбата на путерот и истиот да се вратим во млекарницата. За сето ова, сторен е прекршок на операторот и изречена му е глоба од 1500 евра во денарска противредност, согласно член 32 од Законот за безбедност на храна, односно поради немање на соодветна процедура за следливост. Висината на глобата е одмерена согласно Законот за прекршоци. На ден 11.3. утврдено е дека доставената документација за увоз на путерот се разликува од првично доставената документација, односно дека путерот е увезен од Република Турција, а не од Германија. Несовпаѓањето утврдени се и во датумот на производство и рокот на употреба на производот. Со манипулација со излезните фактури утврдено е дека од 7 излезни фактури една ефективна. Односно количината наведена воопшто во ова фактура не е пласирана кај оператор за храна во Струга. 168 блока путер од по 25 килограми според директорот за производство на компанијата биле однесени во објект во Тетово, а уште 5 блока со путер биле сместени во објект во Гостивар. При детална контрола на фактурите констатирано е совпаѓање на вкупната килажа со вкупно увезената количина од 20.000 килограми на путер. На 13.3.2021 овие количини путер вратени се во млекарницата на Евромлекара Доел Скопје, при што при истоварот утврдено е дека на кутиите се гледа дека првичните декларации се одлепени и се ставени нови декларации кои не се комплетни, а со кои е продолжен рокот на употреба на путерот до 25.6.2021. А на една од кутиите, односно палетите, залепен бил лист на кој пишува, цитирам, путер, сутаж, 23.10.20.
целокупната вратена количина била замрзната во замрзната форма, односно замрзнат путер. А бидејќи надлежните од мекарницата не дале информација за тоа каде и како е замрзнат путерот, овие количини се поништени денеска како небезбедни. Контролите од страна на АХВ продолжуваат и во наредниот период на повеќе млечни производи од различни домашни и странски млекарници што се продаваат на македонскиот пазар. АХВ ќе постапи неселективно и во рамките на своите надлежности кон сите што ги прекршиле законските одредби за продажба на производи и на македонската трпеза ќе се најди само здрав и безбеден производ. Благодарам.